Волонтери од Младинскиот клуб на Општинската организација на Црвениот крст во Штип утринава ги дистрибуираа собраните производи наменети за настраданите од поплавите во Скопскиот регион. Станува збор за производи кои штипјани ги оставаа на пунктот кој во текот на минатата недела беше отворен во холот на општинската зграда во соработка со Црвениот крст од Штип. Денес ние, волонтерите на Црвен крст Штип, ќе ја дистрибуираме хуманитарната помош за поплавените во Скопскиот регион. Исто така со наши 10 волонтери за помош на терен. И исто така благодарност до сите штипјани. Во текот на оваа недела ние собравме храна за загрозените семејства во Скопскиот регион, вода, пелени за мали деца. Од производите за најмалите, освен пелени и јалишта, од наш сограѓанин донирано и бебешко креветче. Покукнината е она што навистина во иднина ќе им биде потребно на настраданите, кои во поплавите изгубија се што во текот на изминатите години стекнале. Сепак, покукнина ќе може да се донира откако ќе се исчистат нивните домови, во што учествуваа и дел од вработените во општина Штип, кои им излегоа во пресрет со тоа што волонтерски се вклучија во акцијата за помош на настраданите жители.